Во Кочани се работи на повеќе страни. Градежната механизација е активна веќе неколку денови, а се градат игралишта, детска градинка и улици. Детската градинка ќе се гради во населбата Драчевиќ. Во моментов механизацијата работи на расчистување на теренот и широк ископ на парцелата каде што ќе се гради градинката. Претходно теренот е подготвен за градба, ограден е, приклучени се вода и електрична енергија за градежните потреби. Според стручните служби, работите ќе продолжат со ископ на темели. За изградбата на градинката се предвидени 16 месеци. Во тек се градежните активности за бетонирање улица во селото Прибачево. Се работи на ископ, пошто ќе се изврши тампонирање и ќе биде поставен бетонски слој во должина од 80 метри и ширина 3 метри. Наредните денови екипи на изведувачот ќе бетонираат улици во селото Бели. И во другите села исто така работиме во Тркање, во моментот работиме на три улици. Работиме во Прибачево, во Мојанци, во Грдовци, во Подлозите, што значи дека во сите населени места работиме и се трудиме навистина да направиме услови за живот исто како и во градските средини. На детското игралиште во селото Грдовци се изведуваат работите за поставување јавно осветлување. Ова игралиште е едно од четирите што се градат во Кочани, во Белското маало, во населбата Драчевиќ и кај ветеринарната станица. Сега се припремени до ставање на реквизитите, хортикултурно комплетно ќе бидат уредени, летниковец ќе има исто така, што значи дека ќе ги има сите содржини, исто така и урбана опрема, а исто така за сите игралишта нарачавме, односно изберени изведувачи за осветлување. Дополнително, од денес е започнато и со рушење на старите и руинирани куќи на булеварот Стево Теодосиевски.